Општина Чеченово-Облешево реализира два значајни комунални проекти од непосреден интерес на жителите. Преку Агенцијата за млади и спорт во населеното место Облешево се гради спортско игралиште. Во општината Чеченово-Облешево преку Агенцијата за млади и спорт и Владата на Република на Македонија имаме добиено две игралишта. Едното е веќе во крајна фаза, тоа е во населено место Облешево и мислам дека во најскоро време тоа игралиште ќе биде завршено и ќе биде пуштено во употреба. Тоа се средства од Владата на Република Македонија и Агенцијата за млади и спорт. Со финансиски средства од Источниот плански регион, општина Чеченово-Облешево трајно ќе го реши проблемот со атмосферските води, кои создаваат проблеми на жителите од повеќе населени места. Моментално се работи на еден проект кој е добиен преку Источно-планскиот регион. Значи, тоа е проект што ќе ги зафаќа на долно населените места, поточно Облешево, Чифлик, Чешиново и Уларци, со тоа што ќе биде изработена техничка документација за трајно решение за атмосферските води што ги имаме овие години, претежно и поплавите што се случуваат во општината Чешиново Облешево. Со овој проект, мислам, ќе се стави еден крај на големите проблеми што ги имаме со наводнувањето во самите дворови, во самите населени места и се надеваме дека во најскоро време овој проект ќе биде реализиран и понатаму ќе почнеме да го ставиме како што треба.